До почетокот на летото треба да заврши изградбата уште на два потпорни ѕида и на два крака од улицата Стамен Манов во Ромското маало во Кочани. Според проектната документација, планирано е целосно да се завршат 320 метри од сообраќајницата, како продолжение на претходно реализираните работи за изградба на потпорни ѕидови и асфалтирање на коловозот. Локалната самоуправа веќе објави јавен тендер за избор на најповолен изведувач на градежните работи, а пријавувањето на заинтересираните фирми е до четврток. Поради конфигурацијата на теренот, со проектот е предвидена изградба на потпорни ѕидови во должина од 55 и височина од 2, односно 4 метри. Вкупната вредност на градежните работи се планира на околу 2,5 милиони денари, а општината ги обезбеди парите преку Министерството за транспорт и врски со програмата за поддршка на имплементацијата на декадата и стратегијата за ромите. Освен на оваа, во наредниот период градежни работи ќе има и на три крака со вкупна должина од 350 метри на улицата Вера Которка во населбата Монополски бавчи. И за овде, од буџетот на општината се обезбедени 2,5 милиони денари, што се дел од програмата за изградба и реконструкција на улици и локални патишта во 2018. Тендерската постапка за избор на изведувач на работите за улицата веќе е објавена, а рокот за пријавување е до 27 февруари. По потпишувањето на договорот со фирмата чија понуда ќе биде избрана како најповолна, асфалтирањето на трите крака од Вера Которка треба да се реализира во период од 4 месеци.